Почитувани гледачи, добро вечер. Четврток, 8 октомври, лето Господово 2015. Време е за ново издање на емисијата „Отворено со општината“. Наш, а преку оваа емисија и ваш вечерашен гостин е господинот Никола Годев, раководител на секторот за локален економски развој, заштита на животната средина и меѓународна соработка и европски фондови, се разбира, при Општина Струмица. Господине Годев, добро вечер и добре дојдовте во „Отворено со општината“. Добро вечер, господин Калајџиев. Ви благодарам на вашата покана и да упатам поздрав до гледачите кои не гледаат вечерава. Така. Ќе започнам со едно, би рекол, интересно прашање, можеби гледачите се прашуваат зошто е тоа така, ајде да расчистиме некои работи. Вие сте на оваа позиција на која се наоѓате во моментов по едни кадровски промени кои се случија во Општина Струмица. Зошто токму Никола Годев стана раководител на секторот за локален економски развој, заштита на животната средина и меѓународна соработка и европски фондови, ако се знае дека долги години пред тоа бевте на позицијата шеф на кабинетот на градоначалникот Зоран Заев? Јури, вака, 2013 година, после локалните избори, последните локални избори, заклучивме како тим, заедно со градоначалникот, дека се потребни одредени кадровски поместувања, а во насока да одговориме на новите предизвици, имајќи во предвид дека господинот Заев во тој период стана и претседател на опозиционата партија, сакавме да ги јакнеме капацитетите. Инаку, ќе дозволите да ви исправам во една работа, јас 9 години бев раководител на одделението за административна поддршка на градоначалникот. А тоа е малку сложено. Популарно шеф на кабинет го викаат луѓето, да. Така. А зошто баш јас раководител на секторот за локален економски развој? Најверојатно и убеден сум дека господинот Заев мисли дека на таа позиција можам да дадам максимум исто, како и на претходната, со тоа што овој сектор беше останат на некој начин празен после заменувањето на господинот Ѓоргиев, кој 2011 година замина како директор на јавното комунално претпријатие во Струмица. Имајќи во предвид за каков сектор се работи, имајќи во предвид дека се работи за сектор и по обем доста голем, значи тука се вработени околу 30 луѓе, постојат три одделенија, да се остави без координација таа работа е малку за една општина, по модерен терм кој што е Европска Струмица, е малку ризично. Така да се, и во другите имаше, на другите места имаше поместување, така да секторските места ги пополнивме сите заради подобра координираност и подобро функционирање на општината во смисол на давање услуги на граѓаните. Така, добро. Е сега, ајде да им објасниме на гледачите што всушност претставува секторот што го раководите. Вие самите рековте, станува збор за голем. Се чини дека станува збор за исклучително комплексен сектор во кој, нели, се споменуваат три одделенија, нели, тука е локален економски развој, тука е заштитата на животната средина и меѓународната соработка и европски фондови. Три големи одделенија, би се рекло, така? Да, испуштивме во првиот дел, значи, она што прво го направивме во текот на минатата година беше позиционирањето на самиот сектор. Имајќи во предвид дека одделението за европски фондови и меѓународна соработка настана како дел од проект од Европската Унија, најпрво беше Канцеларија за европски проекти, и просторното уредување беше исфинансирано во рамките на тој проект. Така. Канцеларијата беше отворена на третиот спрат, односно на вториот спрат, поточно кажано, во домот на Арама. Моето размислување беше дека најубаво ќе биде сите одделенија да бидат заедно. На едно исто место, така, на иста адреса. И затоа направивме зафат еден градежен, каде што го подготвивме теренот, го спремавме спратот и канцелариите и целиот сектор го преселивме во домот на Арама во Струмица. Не е тоа страшно, имајќи во предвид оддалеченоста, секторот како сектор повеќе има соработка со бизнис заедницата, со меѓународни институции, нема толку чести директни контакти со граѓани поединечно. Меѓутоа, сепак и домот на Арма е во центарот, па и многу место, кога сме веќе кај заштита на човековата околина, се работи за парк, се работи за паркот во Струмица, да. Добро. Инаку, ќе дозволите, секторот за локалниот економски развој и заштита на животната средина, да кажеме и меѓународна соработка, ја води локалната економска политика, преку планирање на локалниот економски развој со утврдување на развојни приоритети. При тоа се разбира остварувајќи меѓународна соработка со посебен акцент на проекти кои се финансирани од страна на Европската Унија и врши работи кои се однесуваат на заштитата на човековата околина, на начин со изготвување на планови и програми, се разбира, сите во рамките на пропишаните законски норми. Значи, тука се три оделенија: Оделението за локален економски развој, Оделението за заштита на човековата средина и Оделение за меѓународна соработка и европски фондови. Една мала дигресија, значи, најпрво, уште 2006 година, кога почна првата фаза на децентрализацијата во Македонија, согласно регулативите и прилагодувањето на македонските регулативи со европските стандарди, се формира заеднички центар за локален економски развој на ниво на општините на територијата од поранешната општина Струмица. Така. Тој беше со седиште во општинската зграда овде во Струмица и оттука, после, да кажеме, одреден временски период, колку што им требаше на новите локални власти да се прилагодат, тие си оформија свои оделенија, а општина Струмица прогресираше во рамките на вклопување на еден сектор. Така. Она што ме интересира, го спомнавте дека се дислоциравте од општинската зграда, сега сте во домот на АРМ, и чина, бидејќи јас повеќе пати сум бил во посета на некои од тие оделенија, чинам дека условите за работа ги имате онакви какви што посакувате, така? Ќе морам да бидам внимателен што ќе кажам, да не ми се налутат колегите кои останаа во општинската зграда. Така. Условите се идеални за работа. Така, да. И нормално, сѐ што е ново е убаво. Таму, значи, имаше реконструктивни работи во самиот простор и, се разбира, беше опремено со нов мебел, така да условите за работа на сите вработени се феноменални. Останува само да си го завршиме оној дел за кој што сме, овај, платени од граѓаните. Добро. Битно е, овој сектор е сектор кој што се обидува, не само што се обидува, него по дефиниција, значи, што му велиме го гради локалниот економски развој, е задолжен не да троши, Така. туку да донесе средства во општина Струмица, како на некој начин би го растеретил редовното буџетско финансирање на општината од страна на граѓаните, на фирмите и така, така. На даноци и на други работи. Така да, ние не можеме и урбанистиве да ги тргнеме на страна, така, нормално, меѓутоа, ние буквално бркаме пари на сите страни, само да се собере купче кое што ќе може да придонесе во развојот како на општината, така и на руралниот дел на општината. Така. И колку сте, како раководител, вие задоволни од тоа како функционира тој сектор? Колку успевате во таа мисија? Да носите пари за потребите на општина Струмица, за да се развива нормално. Ние ќе разговараме сигурно и понатаму и околу проектите, меѓутоа, она што ми остави впечаток оваа година е, знаете, политичката состојба во Републикава беше малку, да не кажам, повеќе од бурна. Така. И нормално е да вниманието како на граѓаните, како на бизнис заедницата, како па и на вработените да биде свртено кон актуелни политички случувања во државата, имајќи за какви работи се работи. Така. Сериозно. Меѓутоа, и покрај тоа сум целосно задоволен од работата на мојот тим. Се работи за исклучително стручни луѓе, па можам да кажам дека сите со високо образование. Се работи за професионалци, а имам и, ако се земе кадровската структура во дел на возраста, значи, тоа е млад тим, така. Не, мешана, има така, ако се земам јас во повозрасните, уште еден од мене повозрасен, другите се сите млади. Така, значи, еден убав спој на младоста и искуството, така? Апсолутно. Добро. Ајде малку да одиме, што би рекле браќата англичани, step by step, или браќата американци. Ајде да одиме. Slowly in action или нормално? Добро. Заштита на животна средина е едно од трите оделенија, кои се дел од секторот со кој вие раководите. Кои се основните задачи на ова оделение и кои услуги ги испорачува на граѓаните? Вие рековте, малку имате работа со граѓаните, па сепак, има ли тука некакви услуги? Граѓаните, ако го збориме за приватни лица, да, тоа ми беше мислата. Да, така. Инаку, кога се работи за правни субјекти, имаме доста работа, баш во делот на тоа оделение. Значи, Оделението за заштита на животна средина врши работи што се однесуваат на заштита на животната средина, предлага мерки за заштита и спречување од загадување на почвата, воздухот и водата, и во исто време предлага мерки за заштита од бучава и ионизирачко зрачење. Она е што го викаме де факто и де јуре. Така. Меѓутоа, конкретно Оделението за животна средина, морам да ви кажам дека исто како и целата општина што е сертифицирана со ISO стандардизацијата, е сертифициран со стандардот ISO 14001:2004. Овој стандард се однесува стриктно на заштитата на човековата околина. Ние бевме прва општина што го тоа добивме. Сега и го имплементиравте, така? И го имплементиравме, апсолутно. И не само што го имплементиравме, него и се грижиме секоја година за, така, овај, на овие интерни проверки кои што ги прави овластената куќа, за да го одржиме стандардот. Имате секоја година такви проверки, нели? Секоја година, секоја година. Ја следи, значи, законската регулатива која што ја препишува, овај, владата, односно парламентот на Република Македонија. Морам да кажам дека малку им е тешко на луѓе, затоа што, знаете, ова е поделена одговорност. Голем дел од одговорноста си ја носи Министерство за животна средина, вака како што е поставена законската рамка, а помал дел носи општината, односно локалната самоуправа преку своето оделение. Се работи, значи, редовно оделението се врши анализа на извештаите за стратегиска оценка на животната средина и врши анализа на усогласување со оперативните планови, што значи издава нацрт и решенија за Б дозволи, Б интегрирани дозволи, а врши во исто време и анализа, мониторинг и издава решенија за елаборати за заштита на животна средина. Она за државата може, согласно законот, само не информира за издадените А дозволи, а додека другите Ц дозволите за заштита на животна средина си ги издава Министерството. Тука се работи само за рангирање на стопанските субјекти загадувачи во делот на висината на загадувањето. Во тој дел и така и се издаваат дозволите. Она што е за мене битно во тек е постапка на изготвување на катастар на загадувачи. Значи, ова сакаме да го направиме, едно што е законска обврска, друго, мислам дека набрзо ќе бидеме готови, во тек е тендерската постапка, а во исто време да извршиме и надградба на регистрот на загадувачки материи и субстанции на територијата на општина Струмица. Го надополнуваме, истече сега, отпочнуваме со нов локален еколошки акционен план и тука е постапката за, тендерска постапка за јавна набавка направена, спецификациите од страна на оделението се дотерани, така да мислам и овој дел ќе го затвориме до крајот на оваа календарска година. Што на некој начин резултира оделението севкупно да работи во подигање на јавната свест кај граѓаните за животната средина, развој на образованието за животната средина, доста проекти. Вчера, мислам, имавте прилика заедно со Планетум, имавме соработка, Оделение за заштита на животна средина во имплементација на она што значи паркчиња и такви работи околу одредени делови во градот. Меѓутоа, Оделението, да, пред кога беа густи ситуации со поплавите, значи, даде максимално активен придонес во изготвување на веќе усвоениот на Совет на општина Струмица оперативен план за заштита од поплави на територија на општина Струмица. И за жал не можеме да имплементираме еден друг план, кој што не е обврска, а се коси со тоа што се донесе закон за регионално управување со отпад И сега оперативниот план за управување со отпад, кој што го правиме ние заедно со јавното комунално претпријатие, не можете да го направите без да имате таков план на регионално ниво. Е, кога сме веќе тука, чинам дека Југоисточниот плански регион порано усвои некакво решение, некаква одлука за регионалната депонија или за управување со отпадот во Струмица или во струмичките населени места со кое требаше да управува една австријска фирма. До кај се тие работи и зошто не успеа? Добро, тие работи поминаа. Добро. Меѓутоа, што е суштината? Значи, постои законска важечка регулатива Добро. во Република Македонија, каде што управувањето со отпадот е регулирано на ниво на региони. Добро. Знаете дека имаме осум такви региони, ние сме член како Струмица на Југоисточниот плански регион, каде во кој партиципираат 10 општини. Добро. Да. А следејќи ја законската процедура, Министерството за животна средина отвори преговори, значи, збориме за АСА компанијата, се водеа долго време преговорите, јас мислам дека стартот беше 2010, ама се отпочна во 2011. Беа донесени одлуки на советите на општините, сите, на советот на градоначалници, беше прифатена иницијативата. Така. И беше изнајдена и локацијата, нели? Локацијата, да, мислам, локацијата веќе е одредена со просторниот план на Република Македонија. Тоа не беше спорно, беше начинот на кој ќе се собира сметот. Значи, патот на концесионерство, со таа, да кажеме, разликата беше што во другите региони, некои од другите региони, да кажеме, Тетовскиот имаше јавен тендер, а кај нас министерството работеше и ја избираше фирмата по пат на конструктивен диалог. Жалам што на сите напори што ги направи Општина Струмица, Општина Струмица беше жртва во овој договор, инаку, искрено кажано, затоа што најмногу ќе губевме ние. Имајќи во предвид дека во цената која што, новата цена која што се формираше, ќе требаше да бидат вградени и транспортните трошоци. Поготово кога правиме муабет за Богданци, општина Богданци, Гевгелија, Дојран и Валандово, добро. А остануваше регионална депонија, она што, мислам, она што си е горе на Добришинци. Така. Така да во таа цена, која што ќе требаше да биде заедничка за сите, општина Струмица најмногу ќе загубеше. Затоа што цената ќе се подигнеше, можеби, а општина Струмица ќе немаше потреба од толкава цена. А транспортот е исти за општина Струмица, така? Како и досега, како и да. Бидејќи се работи за формирање на заедничка цена за сите, без разлика дали сте од Богданци или сте од Струмица. Која ќе биде еднаква, најмногу, така. Да, најмногу губеше општина Струмица, прва го потпиша договорот. Така. Меѓутоа, општините од југот, како што се Богданци, Валандово, Дојран и Гевгелија, не се согласија и него во последен момент, кога веќе беше се завршено, не го потпишаа договорот. Добро. Какви мерки ќе следат? Јас мислам дека искористија шанса што беше таква политичка состојба, да беше малку другачија, немаше така да може да се игра, затоа што ова ви е уредено со закон. Не можете вие да се договорите една работа, да потпишете договор, после да кажете: „Е, не играм.“ Така, добро. И колку вие како раководител на секторот, во кој спаѓа Одделението за животна средина, сте задоволни од тоа како се развива животната средина во Струмица, колку е еколошки чиста општина Струмица? Знаеме, пред неколку години општина Струмица доби и награда како најеколошка општина во Република Македонија. Какви се состојбите и, од друга страна, колку тие кореспондираат со одредени поплаки, да кажеме, од опозиционата партија во Струмица, зборам опозициона партија за општина Струмица, која често пати знае да каже: „Еве, таму има диви депонии“ и така натаму. Знаете, дивите депонии, Одделението за заштита на животната средина, односно секторот за локален економски развој, нити му е работа, нити може да ги стопира. Така. За тоа си постојат инспекциски органи во рамките на општината, а колку сум јас задоволен, ќе може да видите и по нивните извештаи. Јас, што се однесува до стопанските субјекти, сум максимално задоволен, затоа што сега и на крај краишта вистината е дека во Струмица немаме некоја тешко загадувачка индустрија. Така. Тоа ни е еден вид, како да кажем, олеснителна околност. Меѓутоа, остануваат редовните потреби како на граѓаните, пошто тука ги имаме ние и земјоделците, се собира доста големо количество на отпад, кое што понекогаш нетрпеливи граѓани го оставаат, односно или несовесни, посоодветен збор би бил, а и може и нетрпеливи затоа што не може да се трпи да дојде јавното комунално, знаете, ќе повикате јавното комунално претпријатие, ќе дојде сметот, ќе ви го земе од дома. Без разлика дали е цврст отпад, дали се работи за овој другиот вид на отпад. Јас сум задоволен со состојбите во Струмица генерално на еколошки план. Може би, имајќи во предвид, ние како општина секогаш во буџетот предвидуваме доволно средства за одржување на оваа состојба. Гледате колкав парк имаме, за разлика од другите градови во Македонија. Сето тоа влијае на животна средина. Го имаме горе Ридот, Еленица, опкружувањето ни е такво да имаме навистина чиста околина. Е, сега што се однесува до диви депонии и до несовесни луѓе, тука инспекциски надлежни органи треба да си ја завршат работата. Мислам дека веќе разговаравме на колегиум, разговараме често пати за таа работа, дури гледам дека се случува намерно луѓе на исто место и од кога ќе исчисти јавно комунално претпријатие, пак да оставаат отпад. Добро. Каква е намерата? Знам дека имаше одредени реакции од граѓани, се мешаа политички партии, се правеше маркетинг од тоа, меѓутоа, жалам што сите девет општини покрај Струмица се раководени од кадри на ВМРО-ДПМНЕ. Владата е во раците на ВМРО-ДПМНЕ беше и не најдува за сходно да го решиме проблемот кој што треба заеднички. Туку баш напротив се откажа. Јас разбирам дека е тешко на директор во помала општина од Струмица да крене раце од ѓубрето, затоа што не ќе може да вработува луѓе со привремен карактер. И тоа најчесто се злоупотребува, може би и партиите се плашат од таа работа. Меѓутоа, кај нас ситуација се рефлектираше со тоа, затоа што ние не влеговме во инвестиции, односно јавното комунално претпријатие не влезе во инвестиции во делот на механизација и тие работи, знаејќи дека ќе доаѓа концесионер. Така. Па се случи, од кога се раскина договорот, да имаме една фаза каде што малку недостасуваше да, отприлика да на некои места не може да се покријат во градот. Меѓутоа сега веќе претпријатието е во добра кондиција и мислам дека редовно си го собира сметот, со тоа што почнавме и со населените места. Едноставно треба свеста кај луѓето и баш овој дел одделението треба да работи повеќе на ова што во воспитно-образовен процес да се вклучиме повеќе. Еве, ако треба Културата на однесување треба да ја менуваме. Културата на однесување, така, тешко се менува кај повозрасните. Така. Мене ми се поважни помладите групи, значи, збориме за основните и за средните училишта. Едно дете, уште ако мало го научите да не фрла ѓубре кај што не треба, тоа нема да го прави кога ќе биде возрасен. Така, така. Е, добро, ајде да поминеме на следното одделение. Стасавме, значи, до делот меѓународна соработка и европски фондови. Кажете ни нешто и за овој составен дел од секторот со кој раководите и зошто честопати се употребуваат или се споменуваат зборовите Европска Струмица? Ги заслужува ли Струмица овие зборови? Во секој случај. Аргументирајте ми го тоа. Во секој случај, она Европска Струмица е општо. За мене е поважно општина која што успеа во изминатиот период да искористи најмногу европски средства. Добро. Нема да навлезам во она што значи работење од 2005 навака. Зборам само за 2014 и 2015 година, кога на некој начин и одделението посебно формирано, инаку пред тоа функционираше, меѓутоа во рамките на Одделението за локален економски развој на ниво на два советника кои што се грижа за европските фондови. Така. Сега има специјална канцеларија за таа работа. Сега ги има сите услови, има доволен број кадри и, значи, како одделение подготвува, значи, воспоставување на меѓународна соработка, соработка со меѓународни организации, институции и соработка со други општини од странство. Знаете, примерот во делот на општина Бело Полје, во делот на Стара Пазова и во делот на Русија? На Електростали од Русија. Електростали, да. Така. Значи, со Бело Поле веќе има потпишано и спогодба за збратимување. Меѓутоа, економска соработка имаме воспоставено, односно меморандуми за економска соработка со Електростали и со Стара Пазова. И тоа е тоа што е направено 2015, 2014 година збор. Пред тоа, знаете, имавме Осијек и ред други општини, да не ги набројуваме. Значи, главна задача на одделението е да ги следи понудите за финансирање на проекти на меѓународните фондови, донатори и да подготвува, се разбира, проекти да аплицира по распишаните тендери. Меѓутоа, вреди да го споменам, кога збориме за проектите, вреди да ги споменам неколку така, кои што навистина, како што кажавте и вие, на Струмица и дадоа епитет едно европска Струмица, меѓутоа општина која што искористи најмногу средства. Така. Значи, проектот ефикасно користење на соларната енергија за подобра иднина беше финансиран преку ИПА програмата за прекогранична соработка и тоа соработка со, имавме, остваривме соработка со Република Бугарија тука, кај што беа како партнери вклучени Петрич и центрите на регионите, како што е центар на Југоисточниот планински регион, така и во Бугарија си има центар околу Петрич, мислам. Така. И они беа заедно, значи околу бевме четири партнери. И овој проект вроди со тоа што буџетот му беше 27 милиони денари, а Струмица од тие 27 успеа да зема 12 милиони. И целта на проектот е одржлив. Да им објасниме на гледачите дека поголемиот колач од, поголемото парче од колачот секогаш оди на страната на членката на Европската Унија. Па и не, гледам измеѓу 12 и 27, нема некоја разлика. 15 и 12 не е исто, да, меѓутоа и центрите ви беа вклучени тука. Така, така. Се разбираме, и центрите. Така, добро. Инаку, средствата што ги доби општина Петрич и општина Струмица беа подеднакви. Она разликата што се јавува е во делот на центар. Добро. Меѓутоа, цел на проектот ми беше битно е да кажам дека е одржливиот развој на прекограничниот регион преку инвестиции во фотоволтаични системи. Добро. Значи, се инсталира, се замени кровната конструкција на ова, на основното општинско училиште Сандо Масев. И не треба да заборавиме дека секогаш општина Струмица кога аплицира на вакви работи, секогаш одвојува и сопствено Сопствени средства. Сопствени средства. Значи, имаме партиципативно учество тука секогаш. Така да се замени кровната конструкција на Сандо Масев, испоставија фотоволтаични, овај, панели, кои што ги задоволуваат потребите на училиштето во делот на производство на струја, како во делот на осветлувањето, така до некаде и во делот на работењето на компјутерите. Така. И тоа значително заштедува пари, нели? Апсолутно, сега правиме муавет за едно, правиме муавет за екологијата е во прашање, да. Користите обновлив извор на енергија и на крајот штедите пари. И тие заштедени пари може да се пренаменат во друга насока, нели, за друг проект и така натаму. Би било добро ако не се, мислам дека беше минатата година, овој период некаде, ако не го изменија законот за либерализација во делот на пазарот со електричната енергија. Така. Тогаш ќе може Сандо Масев на евра да му продава струја, па во секое време да добива поевтина струја. Така. Меѓутоа, овој процес сега за сега е застан, како и многу други од државата, та се надевам на подобро во секој случај. Да споменеме други проекти? Развој на алтернативните форми на туризам беше друг проект. Исто ИПА програмата за прекогранична соработка е искористена, меѓутоа па, овој пат со Република Грција, поточно со Лерин. Тука искористивме 9 милиони денари и целта на проектот беше, значи, промоција на прекограничниот период, овај, на регион. На регион со алтернативни форми на туризам. Знаете, она се снимаше играниот филм Да, Come to Strumica. Струмица, да. Па се изработи трим патека во Банско, во должина од 700 метри, ширина од 2 метри, опремена со канделабри, со клупи и тие работи. Се со цел, значи, да се приближат граѓаните кон културни споменици на општината. Таму, знаете, е римската терма, познатата бања Банско. Таму имавме малку проблем, се сеќавате, знаете, така. Веднаш луѓето преминаа на кршење клупи прво, па после ги саниравме, ама како и да е, тоа беше целта на проектот и се изработи веб портал Кантон Струмица, на кој што ги има сите основни податоци кои што се однесуваат на алтернативниот туризам на Своевидно мапирање, така. Мапирање, да. Така. Заштита и промоција на природното и културно наследство беше уште еден проект кој што се изработи преку програмата за прекогранична соработка, ИПА програмата, и тука искористивме доста средства, мислам 21 милион денари беа во прашање, се искористија за втората фаза, првата беше, мислам, преку КАРЦ програмата порано, за втората фаза во делот на реставрација и реконструкција на тврдината Цареви кули над градот. И тоа беше втората фаза за Втора, затоа нагласив, затоа нагласив втората фаза, меѓутоа таму уште ќе треба да се работи. Ова испадна доста, што се вика, скапа работа. Не е само да го издотерате, да го исфасадирате, да биде симпатично, се работи горе, има веќе наоѓалиште со, не можам да се сетам од кој век беше, меѓутоа има локалитет, има локалитет. Да, тој локалитет едноставно ги поместува границите околу сознанието од кога постои овој град. Да, да. А меѓутоа сакам да кажам дека овој локалитет, значи, кој почна со овие ископини, сега не можете да настапите и да кажете: „Ево, одам јас градам тврдина.“ Значи, сето тоа мора да биде усогласено со Завод и музеј, за да го, во секој случај да го заштитиме културното наследство. Така е, така е. И тука може исто да го споменам и проектот кој што го искористивме од, што беше донација од германската амбасада. Тоа беше некаде во вредност од околу 1 милион денари, кај што беше набавено ново модерно возило по сите стандарди за пренос на храна за детските градинки во Струмица и дониравме, мислам, донацијата ја наменивме и за набавка на склоплива рампа за влез во возило и ја дававме на Здружението за лица со телесен инвалидитет Мобилност Струмица. Така. И пари за тоа беа искористени. Сега е интересно што во моментот фокусот ни е на нова проектна идеја, имајќи во предвид дека ИПА програма 2014-2020 отпочна повикот пред една недела. И сега ќе се водат преговори, посети во Бугарија, во Грција и така. Најпрво треба да смислите добра приказна. Така е. Мислам, треба да го најдете проектот, затоа што Приказна која држи вода, нели? Апсолутно. Тоа не е баш приказна, тоа е во наводници приказна. Не, зборам добра приказна, во смисол, така ние жаргонски колегите си викаме, а каде што и проектниот партнер Така. ќе мора да најде свој интерес, значи треба да бидат компатибилни овие работи. И затоа, ако се прашате зошто, на пример, премногу во делот на туризмот, а да кажеме за фотоволтаиците помалку пари, такви се едноставно потребите и на нашите проектни партнери. Така. И може би и тоа е фокусот на интересирањето на европјани, значи, се разбира, тоа може би финансира, така. Тие што се во Европа не се бават со инфраструктура, така, за инфраструктура имат доволно средства и ја терат работа, се бават за саморекламирање и дел за зачување на човековата околина. Меѓутоа, сакам да кажам дека веќе аплициравме со проект за унапредување на соработка помеѓу европските карневалски градови. Проектот е аплициран на една од подпрограмите на ИПА програмата, значи, се работи за проект за култура за креативна Европа. Така да сега малку ќе го раздвижиме и струмичкиот фек на некој начин. Едноставно останува календарската година да ја завршиме. Јас се надевам дека овој месец ќе смислиме добар проект, ќе почнеме преговори и со Грција и со Бугарија паралелно, не оставаме само со еден партнер да одиме, секако ќе одиме и со Грција и со Бугарија. Па да ја завршиме календарската година со уште еден би рекол, добар проект кој што ќе се имплементира во веќе наредни 4 години. И останува да се надеваме дека, еве, тој план за наредните 5 години ќе оди онака како што посакувате, за доброто на Струмица, за доброто на Струмичани, нели, на целата општина. А кога веќе спомнавте дека Струмица добро се носи со оваа работа, нели, со меѓународната соработка и европските фондови, токму искористеноста на европските фондови, тука Струмица веројатно најдобро стои. Во прилог на тоа, сакам да спомнам, не знам дали беше тоа пред 2 или можеби 3 години, ама знам дека на телевизискиот канал кој пренесува или дава снимки од собраниските комисии, или пред парламентот на Република Македонија, во Комисијата за европски прашања се зборуваше токму на таа тема, искористеност на европски фондови во делот на прекуграничната соработка и гостуваа, колку што јас знам, неколкумина градоначалници од Република Македонија. Се сеќавам дека тука беше градоначалникот на Гевгелија, градоначалникот на Штип, на Кочани, на Велес. Јас не знам зошто и Велес аплицира во тие фондови, не е погранична општина, но како и да е, и гостуваше и градоначалникот на општина Струмица, господин Зоран Заев. И сите тие ги кажуваа своите искуства и употребуваа бројки колку тие средства имаат искористено од тие ИПА програми на Европската Унија, нели, во делот на меѓуграничната соработка. И она што, сега да не се расфрлам со бројки, да не ги вадам од ракав, меѓутоа, ако Гевгелија употребуваше некој, не знам, 1 милион искористен од Штип, тука 1,5 милион, 500 илјади Кочани и така натаму, такви некакви суми. Знам дека кога настапи градоначалникот на општина Струмица, произлезе дека општина Струмица искористила 12 милиони во евра, или тоа е претворено во некакви суми кои пред тоа се употребуваа, произлегуваше дека Струмица искористила толку многу пари од европските фондови, колку сите други заедно. Колку за сите заедно. Ајде да не е за сите заедно, ама од 10 до 15 други општини во Република Македонија. Во што е тајната на успехот? Во тие приказни кои ги пишувате? Две работи. Вработените ја имаат посветеноста целосно на работните задачи во врска. Така. Многу е битно, имаат и креативност. Третото, можеби што е почетен императив, е познавањето на потребите на граѓаните. Знаете, секторот за локален економски развој не мора секогаш да измислува топла вода. Тој во секој случај имате во предвид дека градоначалникот на општината е политичка личност. Тој доаѓа со своја програма. Така. Програмата, во секој случај, него и советот одреден ги донела на Се извинувам. Ги довела и граѓаните им дале доверба по таа програма. Е сега, ако програмата не се имплементира што треба, тогаш работите не одат. Значи, ние сме задолжени да во програмата на градоначалникот ги препознаеме елементите кои што најмногу во моментот на граѓаните му одговарат, да го пронајдеме изворот на пари, односно веќе изворот го знаеме, меѓутоа ги наоѓаме елементите кои на граѓаните најмногу им одговарат и почнуваме да градиме, пак во наводници, приказна. Така. Не смее да се заборави дека интензивна соработка имаме воспоставено, а сето тоа се должи и да се разбереме уште на првиот мандат на господинот Заев, се воспостави соработка со најблиските општини од Република Бугарија и Република Грција. Така. Мислам, и вие, ако не бевте сведоци, како новинари, дури имаше средба и со градоначалникот на Солун, порано господинот Заев. Така, така. Што значи, го имате Кукуш, Лерин, Солун, Петрич, одлична е соработката на општинско ниво, зборам, иако партнерски не сме настапиле и со Сандански. Така. Има големи можности, поготово знаете со разлог каква соработка има во делот на карнавалските, така. На карнавалските случувања. Е, сега, оние што работат и заработуваат плата и седат на тие убави бироа таму во Дом на Арам, а ги плаќаат, нели, граѓаните на општините, треба да смислат како и на кој начин да дојдат до средствата. Тоа им е работата, се разбира. Тоа им е работата, значи се должи на максимален ангажман, Георги. Нема со други зборови, не, нема друга формула. Не, не, со други зборови не може да се опише тоа. Нема ништо посебно, никаква топла вода не сме измислиле. Така. Работа, работа и само работа и добри идеи. Виртуелната гасификација. Така. И виртуелната гасификација во еден период беше во делот на се разви како идеја, како понуда во локалниот економски развој, во тогашното одделение на локалниот економски развој. Добро, впрочем, како и да е, работат луѓето, млад тим е тоа, јас искрено чекам да видам што идеја ќе излезе до крајот на идната недела, така се договоривме начелно на колегиум, да видиме со што идеја ќе излеземе и после заедно со колегата раководителот на одделение Ристевски го фаќаме патот под рака и одиме да бараме партнер општини. Така, добро. Ако завршивте со ова прашање, да, претпоставувам задоволство е за вас како раководител на секторот, да соработувате со такви луѓе кои ги фалите, нели, дека си ја знаат својата работа, велите стручни, млади, со идеи, експедитивни и така натаму. Добро, ако завршивте со ова прашање кое се однесува, да? Повелете. 12, рековте 12 милиони евра? Да, јас мислам дека е така. Па добро, сега кога ќе почнеме малку, ќе свртиме бројките. Досега кажавме некоја бројка, меѓутоа на крај кога ќе ви кажам вкупната бројка, ќе видите дека е сосема реално остварливо. А правиме муавет само 2014, 2015 година. Така, добро. Стасавме до делот на економскиот развој. Значи, каков е економскиот развој на локално ниво во општина Струмица? Дали општината превзема и какви чекори за одржлив и напреден економски развој во Струмица и во целата општина? Во секој случај, тоа е основната задача на одделението, односно и на секторот. Имам ли право ако кажам дека ова е најважниот дел во... Не. Или сите се подеднакво? Добро. Сите се подеднакви. Знаете, на работа да ви кажам. Јас мое лично мислење е дека во услови, нормални услови на децентрализираност, на децентрализирана локална самоуправа, Така. дури и Одделението за екологија и заштита на животна средина треба да прерасне во сектор. Знаете колку се испреплетени тука работите. Локалниот економски развој, екологијата, меѓународната соработка создаваат услови, предуслови, нели, нормално, за подобар живот на граѓаните. Знаете ви самите, кога инженерите што се бават, урбанистите со просторното планирање, еве сега да седнеме да размислуваме кај ќе одлучиме да го шириме градот и со колкави капацитети и каде ќе билдиме инфраструктура, ние мораме пред тоа да имаме добри економски показатели, а воедно да водиме сметка и за животната средина. Така. А за да изработите такви планови, можеби никогаш не е лошо да ви дојдат и пари од страна, па така да и уште еден проект. Значи, сите се поврзани меѓу себе и сите имаат подеднаква важност. Ајде да поминеме на, значи, одделението за локалниот економски развој, како, мислам, одделение, или популарно, нели, ЛЕРот, така си го викаат, го планира економскиот развој и утврдува развојни и структурни приоритети. Добро. Значи, врши на некој начин, дава поддршка и на малите и средните претпријатија, а во исто време го поттикнува и претприемништвото на локално ниво. Добро. За да ова биде како што треба, секогаш најпрво се изготвува стратегија за локален економски развој. Ние од, медиумски сигурно го забележавте тоа, од пред десетина дена отпочнавме со правењето на новата стратегија 2015-2020 година и сме на идеја да создадеме сега нешто малку помодерно, имајќи во предвид дека во соработка со Фондацијата Отворено општество го направивме проектот Општина по мерка на граѓаните, каде што беше направена новата сала за советот, за да може да присуствуваат и граѓани на седниците на советот. Тука ги направивме веќе четирите стратегии, кои се однесуваат на млади, спорт, образование и социјала. Сега останува, навистина, се свртиме кон она што значи потреба на граѓани од економски аспект, а и, се разбира, на стопанските субјекти. Во градењето на оваа стратегија, слободно можам да најавам дека веќе се договараме и ќе отпочнеме во текот на втората половина од овој месец со посета на стопанските субјекти. Зошто? Затоа што одредена проектна единица во локалниот економски развој ви е локално-економскиот социјален совет. Така. Има одржано шест-седум седници, меѓутоа изостанува присуството на бизнис заедницата. И самите се, да го спомнам и форумот на заедници овде. Така. Форумот на заедници дојде како иницијатива, имајќи во предвид дека уште од 2006 година буџетот на општина Струмица почна да се прави партиципативно на собири со граѓаните. Така да таа методологија постепено се усовршува и дојдовме до тој форум на заедници. Меѓутоа, ако можете да забележите во претходните сесии што се одржаа, секогаш недостасува бизнис заедницата. Така. Јас ги разбирам стопанствениците во тешки услови на работење, како што е во моментот, како што беше и економската криза, впрочем, не само во Македонија, туку и во соседството, не им е дојдено до тоа или си велат, ај, таму сега ќе идам јас во општината, па некој ќе ми збори за ова или за она. Целта е, сакаме кога го правиме буџетот на општината, да ги слушнеме и реално размислувањата на приватниот сектор, односно на стопанството. Како што ги слушате граѓаните, бидејќи тие учествуваат, нели? Така, и тука само една како мала дигресија, сакам да кажам дека општина Струмица и овде предначи, за разлика од многу други општини во Република Македонија, секогаш е прва во тоа партиципативно буџетирање од страна на граѓаните, секогаш ги слуша предлозите на граѓаните преку тој форум во заедницата, со кој, нели, раководи и Швајцарската агенција за соработка и развој, за развој и соработка. Само како еден интересен пример, ќе напоменам дека на претходните, од претходната година, на тие пет одржани форумски сесии во рамките на форумот во заедницата, доаѓаат претставници од таа Швајцарска агенција за соработка и развој, и давајќи изјава пред медиумите, еден од тие претставници на Швајцарската агенција рече: „Јас не дојдов да мониторирам, очигледно јас не дојдов да мониторирам, туку дојдов да учам како тоа се прави, како тоа најдобро се прави.“ Многу интересно. Во секој случај, значи, постојат повеќе работи кои што веќе ги усовршивме, меѓутоа ќе ги надградуваме во иднина. Така е. А и гледаме, значи, ако за некои работи се трошиле средства од страна на општината, сега гледаме да ги најдеме тие средства. Сега се договарам, знаете, ова беше со Швајцарската агенција за развој, а сега бараме други проектни партнери за да може да го истиот изменаџи, односно повеќе исфинансираме, зашто сето тоа чини пари сепак, не е спорно. Апсолутно. Како и да е, значи, ќе отпочнеме директно, знаете, се договоривме вака со мојот тим. А ако тие не доаѓаат, ние ќе им појдеме. Ние ќе им одиме. Така. Така да се изготвуваат одредени формулари, градоначалникот ќе им упати писмо, нормално ќе не најави и ќе одиме да видиме што е тоа што стопанството го засега. Има доста работи кои можат да се слушнат и од нив, така да оваа година да направиме еден буџет за следната, кој што ќе биде навистина. Така, на крајот на краиштата, господине Годев, се извинувам што ве прекинувам, на крајот на краиштата, ако веќе правите стратегија за локален економски развој за периодот 2015-2020, не може а да не го слушнете бизнис секторот. Оние кои ја прават економијата, нели, во Се поклопија работите, не сакајќи. Не беше, така, искрено кажано, не беше тоа намерата да го искористиме мигот, ајде сега правиме локална економска стратегија, па ќе одиме кај бизнисмените. Така. Баш заради изготвувањето на буџетот, на редовниот буџет за наредната година, сакам да одиме. Ова го заговаравме како идеја уште минатата година, уште кога стапив на функцијата, меѓутоа немаше време, а форумот на заедници веќе беше договорен. И сега, да не ги измешаме лончињата, што се вика, сега ќе си одиме етапно, паралелно и таа работа ќе се тера, и таа ќе се тера. Така да мислам дека ќе направиме квалитет. Предлагам да таксативно ги наброите некои важни работи, бидејќи времето, како што забележам, веќе ни се приближува, а имате уште многу да кажете, претпоставувам. Повелете. Добро, доаѓаат парите, нали? Да, повелете. Во рамките на руралниот развој, сега збориме она што одделението го сработи само за 2015 година. Така. Аплициравме со проект на оглас на Агенција за финансиска поддршка за земјоделието и руралниот развој по три мерки. Ова беше последното, по три мерки. И сакам да, многу сум горд на тимот што се залагаше за таа работа, ги добивме сите три мерки. Значи, и во мерките 3.2.1, 3.2.2 и 3.2.3, сега да не ги замараме граѓаните која мерка што значи, сакам да кажам дека добивме средства за реновирање на, значи, добивме 12 проекти, разделени во три програми, по три мерки, каде што се шест домови, реконструкција на шест домови на култура во населени места. Тоа се, значи, Просениково, Костурино, Дабиле, Попчево и Добреици и Муртино. Значи, одиме со реновирање на домовите на култура, тука добивме 10,5 милиони денари. Каде е Куклиш тука? Куклиш е специфично. Добро. Еве ќе ви кажам зошто. Знаат, имајќи во предвид дека не сме баш општина по мерка на власта, а сѐ уште во министерството имате, затоа што без разлика што овие пари, дали ви доаѓаат од европски фондови, дали ви доаѓаат од грантови и така натака, нив најчесто ги даваат да ги сервисира Министерството за финансии или Министерството за животна средина или Министерството за транспорт и врски. Имајќи обзир дека не сме многу умилни како општина, не сакавме да одиме со нешто кое што однапред ќе биде осудено и, иако се вложи труд, ќе биде осудено на пропаст. Домот на култура во Куклиш е во таква состојба, каде што навистина ние ќе требаше да ги земеме сите пари за цела Македонија. Значи, јас правам тука муабет сега за реконструкција на постоечките домови. А таму не станува збор за реконструкција, треба Домот на култура, да бидеме реални, луѓе сме, треба да си отпочне од темел, што се вика. Така, значи да се гради, а не да се реконструира. Да, затоа, за да тоа го сторите, ви треба да изгубите, по важечката законска регулатива во Македонија, треба да изгубите најмалку 3 месеци во документација спремање. Ако за ова ни требаше месец дена, за ова ќе изгубите доста време, затоа што никој веќе не дава пари без комплетно оформено одобрение за градба. Така. Без разлика дали се работи за европски пари, дали од буџетот на Република Македонија, не е битно. Значи, комплетно законската регулатива треба да биде чиста. За да тоа го направите, за Куклиш ни требаше најмалку 3 месеци. И згоре на сѐ, од сета сума на понудени пари, ќе требаше сите да дојдат за Струмица, што е по мене немогуча мисија. Така. Разговаравме, се прави друго, подготвуваме проект за Домот на културата, за да во следната фаза сега, во новиот буџет, бидат предвидени средства и одма да се распише тендер и да се почне со градење, меѓутоа со наши пари. Ако во меѓувреме најдеме некои плус пари, тоа е добродојдено. Меѓутоа, општина Струмица и градоначалникот има едно размислување и одлучност дека тоа ќе си го прави општина Струмица со сопствени средства. Без да чекате средства од Агенцијата за рурален развој, така? Да. Е, сега, по другата мерка, нели сме сектор и за заштита на човекова околина, ги добивме уредувањето на парковите во пет населени места. Добро. И тие се во вредност некаде околу 6 милиони, значи тука се Просениково, Муртино, Куклиш, Свидовица и Костурино. И по една мерка добивме уредување на патна инфраструктура на пристапност до околу природни знаменитости. Се работи за Банско, значи, она кога доаѓате во Банско, пред да свртите лево на кај Цар Самуил и десно на кај центарот на селото, целиот овој простор ќе го преуредуваме. Имајќи во предвид таму е прашина, а ни доаѓаат странци, одат, го посетуваат локалитетот што е таму сместен. Така да, мислам дека ова, така беше и точката на мерката, фактички бараше таков проект еден. Значи, заслужува целиот тој простор да биде уреден како да биде како што треба, како што треба. Доликува. И сите овие, значи, вкупно 22 милиони ги добивме, меѓутоа направивме уште една работа, преку Југоисточниот плански регион, конкуриравме со други проекти, пак на истите мерки. Така. Така да овде добивме пари за изготвување на два детални урбанистички планови, тоа се во Дабилја и во Добрејци. И плюс, вредноста им е околу милион и 500, а 2 милиони денари добивме за доуредување и за освежување на, овај, природните, во Габрово кај водопадот, што ги правевме летниковциве, патеката да се освежи, да се дотера тоа, да се преуреди малку, затоа што сите се фалат со водопади, ние Габрово не може да го ставиме на страна. Преку ГИС и РЕД, односно преку Центарот за Југоисточен плански регион, на повик од ГИС РЕД, аплициравме за документација, тоа беа меки мерки, аплициравме за документација за изработка на основни проекти за енергетска ефикасност на четирите клонови на детските градинки во Струмица. И тоа е веќе добиено и потврдено. Што значи тоа? Тоа значи сега општината има комплет подготвена документација, платена од донатори, за да може да отпочне со реконструкција во делот на градинките, зборам во градот, зашто ќе ви кажам зошто не и во населените места, таму се одиме со нови комбинации. Значи, ја завршивме таа работа и се вкупно до тука некои 29, 30 милиони денари веќе ги затворивме како конструкција, ги собравме тие пари на купче, што посебно ме прави среќен, затоа што пак претходната година, кога беа избори и тие работи, многу тешко и не можеше ништо да се работи, нити можеше нешто да се чепне заради регулативата. Законот, нели? Е, сега во рамка на руралната инфраструктура аплициравме и добивме средства од ЕУ преку компонентата ИПА. Значи, тоа се пари од Светска банка, односно пари, значи, преку компонентата ИПА, меѓутоа ги администрира Министерство за финансии и Светска банка. Се работи за 7,5 милиони денари, а и општината има учество со 2 милиони денари. Тоа е прочистителна станица, претпоставувам. Не, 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 денари правиме муабет. А, денари, добро. Денари правиме муабет. Тука стартуваме сега во март, тие средства треба да легнат на наша сметка и стартуваме со отпочнување на проектот опфат на деца во ран детски развој во поголемите населени места, како што се Кукуш, Муртино и Просениково. Куклиш, Муртино. Куклиш, Куклиш, да, Куклиш, Муртино и Просениково. Ја гледате веќе, ми оди паметот на Кукуш за идната недела. Сакам да кажам дека ова ќе биде, имаше во програмата на општина Струмица беше внесено да се активира на некој начин на новата општинска зграда што остана така во Куклиш за таа намена, меѓутоа, значи, кога го видовме повикот, викам, ај, зашто да не ја искористиме и зградата во Муртино? Да. Останува единствено во училиштето во Просениково да се догради мал дел крак и така да и во трите населени места ќе реализираме од следната година да можат дечињата во три различни возрасти, опфатени од 3 до 6 години, да можат да ги користат услугите на детска радост. Знаете колку народ од населените места доаѓа на работа во градот, па за да може дечињата да не ги носат тука, си ги остават таму на градинки и да завршат работа. Убав проект, симпатичен и така да мислам дека ќе успееме до наредната година со реализација, во зависност од тоа колку брзо ќе ги префрлат средствата. Затоа што знаат да се закочат некогаш. Овие кредити им ги даваат, па ги потрошиле, па има, па нема. Така. За инфраструктура во општината не би должил многу, се знае, најголем проект во моментот е прочистителната станица. Така. Тука е таа забуна, 7 милиони денари, 7 милиони евра. Не, 9 милиони евра. А, 9 милиони евра. Инаку во денари, ако ги изразите, се 553 500. Многу се, да. Добро. Тука се работи, значи, за средства од Европската унија, за неповратен грант. И во тек се веќе, мислам дека тендерската постапка заврши, евалуацијата заврши, ние учествуваме со тимот кај мојот сектор и од комуналец, со вработени во евалуацијата на понудите. Така. Меѓутоа, имајќи во предвид меморандумот за кој што го имаме, значи не би сакал да дискутирам до каде е таа работа, меѓутоа веќе во завршна фаза. Да, меѓутоа мора да се почитуваат некои рокови за да може. Не, не се работи само за роковите. Роковите ќе бидат во ред, не е спорно. Договорено е, значи, да не, во фазата на тендерирањето и во евалуацијата да не се разговара од аспект на тоа, затоа што се работи за многу пари, сигурно да и странски инвестиции, мислам, странски компании ќе се јават и така. Како и да е, ова е веќе на некој начин, многу ми беше битно мене таа фаза да отпочне. Сега веќе знам дека сигурно нема да го испуштиме проектот и животната средина во општина Струмица ќе ја направиме конечно подобра. Тука се надоврзува уште еден проект кој се зема прочистителната станица во обзир, а тоа е развојот на инфраструктурата во руралните средини, се работи за канализациските системи во трите населени места. Е таа една болна точка што постојано, знам, прашуваа граѓани кога во Дабиле, кога во Дабиле, кога во Дабиле. Општина Струмица ги заврши комплетно сите работи од своја страна, затоа што и тука се работи за доста солидна сума на пари. Значи, се работи за милиони, колку беа, мислам. Добро, и не е толку важно. Не, сакам да кажам дека се работи за 71 милион, 71 милион денари, околу милион евра, милион 160 и некои илјади евра, не ми текнува точната бројка. Меѓутоа, за Добрејци отпочнавме, веќе отпочна постапката, добиваме писмо од Министерството дека рокот за имплементација на проектот се пролонгира до 2018 година. Прва работа, образложението што го гледам не ми е јасно, можеби сум лаик, меѓутоа ако вие 4 години ги користите тие пари, ако легнале, па завршиле март 2016, сега треба да завршат, ова одлагање мене ме упатува на една работа, значи, земате кредит, нели, како граѓанин, почнете да трошите дома малку повеќе отколку што треба да враќате и после на крај, после 3-4 години чекате некоја нова шанса, некој друг, па за да земете да го вратите стариот. Така. Жалам што одма сега не може да почне со имплементација и Дабиле и Просениково, меѓутоа едно по едно сигурно ќе одат. Меѓутоа, Министерството ни известија дека рокот се пролонгира од 2016 до 2018 година да биде завршен. Ако добро ве разбрав, дури работите, размислувате и за тој рамномерен регионален развој, значи, подеднакво да бидат застапени и градот како урбана средина и руралните средини во кои спаѓаат, нели, во општина Струмица. Па тоа е Европска Струмица. Така е, така. Сте биле во Европа? Многу пати. Често пати и фотографии гледам и сега бевте. А знаете како, ако руралната средина не е развиена, не размислуваат воопшто да не ве перцепираат таму. Така е. И на крај краишта Струмица е таква, знаете колку народ кај нас со земјоделие се бави. Ако не им овозможиме услови добри на луѓето за и инфраструктура, тие не ќе можат да ја обавуваат својата основна дејност, а земјоделието е претежна дејност кај нас тука во нашиот регион. Господине Годев, нашето време сериозно истекува, претпоставувам имате уште многу што да кажете. Еве, ќе ви оставам уште реченица две да финиширате. Остануваат 3 месеци до крајот, помалку 3 месеци до крајот на оваа година календарска. Како ќе ги искористите? Чекаме уште 2-3 милиончиња. Аплициравме со некои проекти, не се шалам, тоа беше пред 4 дена. Така. И ќе бркаме работа со прекогранична соработка. Во исто време, оно што ми е најважно, да се затвори овај процесот на форумското, на форумот на заедници заради припремата на буџетот, затоа што еве сега сме веќе октомври месец. И да направиме добра комбинација со и програмата, зашто ќе ми биде навистина мака ако епитетот општина што искористил најмногу европски пари го зема некој друга сега. Да се надеваме дека нема да биде така, господине Годев. Не, јас сум убеден дека нема да биде така. Така. Господине Годев, ви благодарам за гостувањето во емисијата Отворено со општината и се надевам дека почесто ќе се гледаме во наредниот период. И мене ми беше мило и благодарам уште еднаш на гостопримството. Во секој случај се гледаме, како не мора само на емисии, канцелариите на секторот се отворени секогаш за медиумите. Благодарам. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешното издание на емисијата Отворено со општината. Довидување до следното издание.